17 години после прогласувањето независност, Република Македонија беше поканета да присуствува на самитот на НАТО во Букурешт, кој се одржа од 2 до 4 април 2008 година. Владите на Република Македонија долго време ги спроведуваа реформите за конечен влез во НАТО алијансата. Откако сите препораки на НАТО беа исполнети, македонската делегација сосема оправдано ја очекуваше поканата за членство која требаше да се оствари. Но тоа не се случи. The Greek government has been very clear, including in this evening's discussions, that until and unless the name issue.